Според Законот за заштита на децата, детските градинки се финансираат од страна на буџетите на општините доколку градинката е основана од општината, односно од буџетот на републиката доколку градинката е основана од владата, како и од собствени приходи кои се дефинирани во законот. Цените на услугите што ги дава детската градинка основана од општината ги утврдува Советот на општината на предлог на управниот одбор на градинката. Општината по претходно добиена согласност од Министерството надлежно за заштита на децата може да донесе одлука за прекинување на дејност на згрижување и воспитување на деца од предучилишна возраст само во вонредни состојби, односно природни непогоди, епидемии и слично. Поради ово, општината, односно советите на општините, се надлежни да утврдат дали во конкретниот период ќе продолжи да се плаќа на доместот за детските градинки. Граѓаните имаат право да му предложат на советот на општината да реши одредено прашање во негова надлежност. Иако Законот за локалната самоуправа ги исклучува финансиските прашања од можноста за поднесување граѓанска иницијатива, сепак сметаме дека доколку ваквиот предлог е поддржан од најмалку 10% од избирачите на општината, како што дефинира и самиот закон, а и мајки го предвид обемот и видот на прашањето, советот треба истото да го разгледа.